Се шири јавниот паркинг простор во Кочани за кој возачите ќе мораат да платат надоместок. Од почетокот на септември, по 10 денари од час ќе се плаќа и за паркирање на улицата Маршал Тито пред објектите на Халк банка, на библиотеката Искра и на Мултикултурниот центар, како и на просторот меѓу стамбените згради зад Стопанска банка. Официјално, одлуката за зголемување на платените паркинг места ја донесе мнозинството во Советот на општината и покрај противењето на советниците од опозицискиот табор. Имаме сериозни проблеми во текот на одвивање на сообраќајот, посебно пред на потегот од мостот кај шопинг центарот до Стопанска банка, каде што е тесно грло, а од друга страна општината и наплаќа платен паркинг на сите корисници на моторни патнички возила и поради тоа сметам дека треба да се размисли за нов начин за реорганизирање на паркирањето. Присуството на поголем број иселеници во западноевропските земји, кои во текот на летните месеци престојуваат во родниот крај, не ги даде очекуваните резултати за зголемен прилив од наплатата за паркирање. Во текот на јули се собрале по околу 5600, а во првата половина на август по околу 7000 денари дневно. Еве, 30% има искористеност на паркинг просторот сега во овој летен период. Дали може рентабилно да се работи? Значи, би сакала да знам, со овие цифри кои што се дадени тука, според нивно видување, или само ќе биде ова претпријатие на услуга за вработените, како што ми изгледа во овие ставки. Во спротивно, само ние како општина ќе добиваме 17.000 на такса во буџетот на самата општина. Значи, би сакала конкретни параметри со некое видување во иднина, дали ќе биде како што треба, за да не ни се случи со другото претпријатие кое го основавме, па го затворивме. Дилемите кај опозициските советници не предизвикаа интерес за дискусија кај останатите нивни колеги, па гласањето за проширување на платените паркинг места помина мазно кај советничкото мнозинство. Освен тоа, без полемика се прифати и предлог одлуката дистрибутерите за дотур на стока во трговските објекти што се наоѓаат на улици каде има платено паркирање, во иднина да плаќаат повластен месечен билет од 300 денари.